Почитуван председател на влада Димитар Ковачевски, почитуван директор, почитувана председателка на Комисијата за политички системи и односи меѓу заедниците, почитувани медиуми, почитувани присутни. 0 неидентифицирани лица. Прво место во Европа и второ во светот, кој го решаваме проблемот со неидентифицираните. Овие лица повеќе нема да бидат маргинализирани, дискриминирани, лишени од пристапот до здравствена и социјална заштита, образование и пристап до правдата. Отстапувањето на функција министер за правда, моите заложби и на владата во однос на концептот за граѓанска регистрација се во насока за изнаоѓање на соодветни законски механизми кои во пракса ќе придонесат кон исполнување на зацртаната цел, а тоа е подобрување на животот на граѓаните, унапредување на правата и слободата на граѓаните и засилување на европските вредности во нашето општество. Министерството за правда го поддржуваше и координираше процесот за системско и трајно решавање на повеќе деценскиот проблем на приближно 700 лица, кои беа неевидентирани и незапишани во матичната книга на родење. Дадовме поддршка на подготовката на законот за неевидентирани лица во матичната книга на родени, кој беше донесен 2020 година. И покрај бројните придобивки предвидени во овој закон, сепак одредени недоречености ја отежнува реализацијата на вистинската цел на законот. Токму поради тоа, во 2022 година беше формирана работна група за подготовка на нов закон за матична евиденција. Во рамки на подготовка на овој закон, со поддршка на УНЦХР, се реализираше и студиска посета на представници на надлежните институции од Република Северна Македонија во Казахстан, која беше одлична можност да се разменат искуства за решавање на проблемот со бездржавјанство и неевидентирани лица. Предлог на законот за изменување и дополнување на овој закон беше поднесен од група пратеници во собрание, донесен од 14 јуни 2023 година. Покрај правните одредби за запишување на неевидентираните лица, со овој закон ги исполнувавме и меѓународното преземени обврски за граѓанска регистрација и издавање на документи уредени со Конвенцијата за правата на децата, Загребска декларација за пристап до цивилна документација и регистрација во Југоисточна Европа, Конвенција за намалување на бездржавјанството, ратификувана во 2019 година. Согласно Конвенцијата за правата на детето, со овој закон се гарантира правото на упис на матична книга на родени на секое дете родено на територија на Република Северна Македонија веднаш, а најдосна 45 дена од денот на раѓањето на детето, независно од државјанството и личниот статус на неговите родители. Почитувани, донесувањето на овој закон ја покажува нашата политичка волја за почитување на човековите права на неевидентираните лица. На крај, сакам да упатувам благодарност до невладините организации, до УНХЦР и ОПСЕ за континуираната поддршка кој ни ја дават за решавање на проблемот со лицата неевидентирани во матичните книги. И благодарам. Inderruar minister, inderruar kryetare e komisionit, të nderuar media, të nderuar pranishëm. 0 persona të paregjistruar. Vendi i parë në Evropë dhe i dyti në botë në zgjidhjen e problemit të personave të paregjistruar. Këta njerëz nuk do të jenë më të marginalizuar, të diskriminuar, të privur nga qasja në mbrojtje shëndetësore, sociale, arsimim dhe drejtësi. Që me marrjen e postit të ministrit drejtësisë, përpjekjet e mia dhe të qeverisë në lidhje me konceptin për regjistrim civil, synojnë gjetjen e mekanizmave të duhur ligjor, të cilët në praktik do të kontribojnë në përmbushjen e synimit të vendosur, që është përmirësimi i jetës së qytetarëve, avancimi i të drejtave dhe lirive të qytetarëve dhe forcimi i vlerave evropiane në shoqërinë tonë. Ministria e Drejtësisë mbështeti dhe koordinoi procesin për zgjedhje sistematike dhe të përhershme të problemit për disa dekadësh të rreth 700 personave, që ishin të paevidentuar dhe të paregjistruar në Librinam. Kemi mbështetur përgatitjen e ligjit për personat e paevidentuar në Librinam të lindërve, që është miratuar në vitin 2022. Me gjithë përfitimet e shumta të parashikuara në këtë ligj, megjithatë disa paqartësi e vështirësuan realizimin e qëllimit të vërtetë të ligjit. Pikërisht, për këtë arsye, në vitin 2022 u formua grupi i punës për përgatitjen e ligjit të ri për evidencat anë. Në kuadër të përgatitjes së këtij ligji me mbështetjen e UNHCR-s, është realizuar një vizitë studimore e përfaqësuesve të institucioneve kompetente nga Republika e Maqedonisë së Veriut në Kazakistan, e cila është mundësi e shkëlqyer në shkëmbimin e përvojave,
për zgjedhjen e problemit me pashtetësinë dhe personat e pa evidentuar. Të nderuar, miratimi i këtij ligji tregoi vullnetin ton politik për të respektuar të drejtat e njeriut dhe personave të pa evidentuar. Në fund, dëshiroj të shpreh mbështetjen dhe mirënjohjen time për organizatat jo qeveritare, UNHCR-n dhe OSBE-n, për mbështetjen e vazhdueshme që na japin për zgjidhjen e problemit të personave të pa evidentuar në libra thanë. Ju falenderoj.